Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 9 март 2023 година, четврток. Високи надпросечни температури, жежок надпросечен пролетен мартовски ден. Високи температури, значи 22 степени во Скопје, Петровец, Демир Капија, дополнување од Метео Велес, исто така и во Велес 22 степени, Кавадарци и Валандово. Така и најави кога честитав 8 март во претходната метео објава, дека температурите може ќе се искачат и до 21-от, па и 22-от степен. Меѓутоа ќе има известна промена во текот на утрешниот ден. Нема многу да се намалат температурите, меѓутоа за некој степен сепак ќе се намалат. Во ноќните часови ќе има наоблачување и во предпладневните часови, но сепак во текот на утрешниот ден, петок, еве гледаме од оваа анимација дека во западните, северозападните, потоа централните, па бранот ќе се прошири и на истокот, североистокот и југоистокот од државата. Ќе има врнежи од дожд, некаде врнежите ќе бидат и со пороен карактер, некаде може да има и поизразено локално нестабилно време, налик на невреме. Брзината на ветерот ќе видиме дека ќе биде поголема на повеќе места во државава и над 70 километри на час. Можно е во текот на сабота попладневните часови да има и промена на правецот на ветерот од јужен на северен, па да има и врнежи од снег на северозападните делови, Шар планина, потоа околу реонот на Кожув, Солунска глава. Значи, во текот на денот петок, па и нешто сабота, можно е нешто недела да има локални врнежи од дожд, некаде да бидат врнежите поројни. Метео Велес. Еве брзината на ветерот. Во западните делови некаде околу 50, 60, па и над 70 километри на час. Потоа брзината на ветерот ќе се прошири и долж поврерието помеѓу 45, 50, 55, 65, на моменти и над 70 километри, некаде околу Плечковица, Овче полието, за да потоа и брзината на ветерот се прошири и во југоистокот да надмине над 60, 70 километри на час. Метео Велес. Еве од оваа анимација да видиме каде би имало локални врнежи од дожд. Знаете, сината боја, она слабата сина боја, послаби врнежи од дожд, поизразената повеќе врнежи од дожд, зелената и жолтеникавата боја, уште поизразени врнежи од дожд. Гледаме дека ќе има и на повеќе места грмотевици. Некаде ќе има и налик појава на невреме, можно е, значи, нестабилно време во западните делови, северозападните делови, нешто околу Охридско-Преспанскиот регион, па и Пелопонескиот регион, околу Тиквешијата, западно и југозападно од Велешкиот регион, па и во Скопскиот регион. Нестабилно време се очекува и околу Струмичкиот регион, кај Радовишкиот регион, потоа околу Кочанскиот регион, нешто Беровскиот, Кривопаланечкиот регион, значи таму се очекува локална нестабилност. Некаде, значи, може да има и поизразено нестабилно време со пороен краткотраен дожд, а исто така и појава на силен до засилен ветер. Такво ќе биде времето во следните ден-два, значи некаде поизразено во текот на утрешниот ден петок, потоа нешто сабота, па и нешто недела. Потоа ќе има известно стабилизирање на времето, а да напоменам дека врнежи од снег се можни само на високите места, над 1500 метри, кратки слаби врнежи од дожд, над 1200, некаде 1000, 1200, можни се микс дожд снег. Потоа ќе има известно затоплување на времето понеделник и вторник. Толку од Метео Велес. Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето.